Националната установа Универзитетската библиотека Гоце Делчев во рамките на Штипското културно лето за прв пат организира денови на Ацо Шопов, еден од водечките македонски поети и основоположник на современата македонска книжевност. Деновите посветени на Ацо Шопов ќе се одржат во три дена, од 20 до 23 јули. Самата манифестација е замислена три дена. Првиот ден се организира креативна работилница, која потоа самите учесници ги презентираат нивните творби. На 21-ви, тоа е утрето, значи во четврток, организираме посета на археолошкиот локалитет Баргала со пригодно литературно читање. Третиот ден е замислено како поетско дефиле, тоа е на 22 јули, со почеток во 21 часот, овде во библиотеката, повторно се враќаме. И на која, освен читањето поезија, ќе биде прикажан и пригоден филм за поетот Ацо Шопов. По повод деновите посветени на Ацо Шопов, може да се пријават сите заинтересирани млади поети и сите оние кои се занимаваат со творештво. Ги покануваме сите заинтересирани млади поети, оние што се занимаваат со творештво, да се пријават овде во библиотеката. Инаку јас сум Делчо Везенковски, кој го води Роднокрајното одделение Ацо Шопов. Иако деновите посветени на Ацо Шопов се организираат по прв пат, од библиотеката Гоце Делчев се надеваат дека ќе прерасне во голема манифестација, како Караманови или Рацинови средби.